Маѓепсан. Дали купив сѐ што треба, Гарфилд? Да, но не купи доволно од сѐ. Леб, млеко, путер, сирење, уште сирење, уште сирење, уште сирење. Колена од тарантула, супа од гуштер, око од лилјак. Ќе морам да купам смрзнато. Деновиве никаде не може да се најде свежо око од лилјак. Уште сирење, пак сирење и уште сирење. О! О, здраво, госпоѓо Колдрон. Господине Арбакл, не верував дека ќе те сретнам овде. Се сеќаваш на госпоѓа Колдрон, жената што живее малку погоре на нашата улица? Вештерката. Ова е мојата внука Абигејл. Ќе живее кај мене додека учи. Мило ми е, Абигејл. Но во ваша близина нема ни едно училиште. Оди во посебно училиште. Јас сум слушнала за вас, господине Арбакл, а ова е вашата мачка што спие по цел ден и на сите им ги јаде лазањите, нели? Виновен по сите обвиненија. Всушност, мора да си одам дома за да ѝ помогнам на Абигејл да научи една лекција. До гледање. Ми се допаѓа госпоѓа Колдрон. Некои соседи велат дека е вештерка, но знам дека тоа е глупост. Ќе ми раскажеш ли за волшебната книга, тетка Естер? Почекај прво да стасаме дома, душо. Ќе се насмееш ли онака за мене, тето? Сѐ за тебе, мила. Вештерки. Каква глупава мисла. Чисти измислици. Пред 1000 години живеела една вештерка по име Варичела, која се посветила на црната магија, го дала своето срце во замена за поголема моќ. Бездушната Варичела толку многу ги мразела луѓето што целиот живот го посветила за да ги најде трите волшебни артефакти. Тоа биле чевлите на Меркур, метлата на тагата и волшебното стапче на Лилит. Ако ги спои нивните моќи, Варичела можела да ја ослободи забранетата месечина, смртоносна магија, која ќе го фрли целиот свет во вечна темнина, а сите луѓе ќе ги претвори во жаби. Варичела била толку злобна што сите вештерки се согласиле дека мора да ја запрат пред да ја фрли клетвата. Вештерките ја заробиле Варичела меѓу страниците на книгата со магии. Мојата книга со магии. А што се однесува до трите волшебни артефакти, тие биле скриени во волшебниот реалм за никој повеќе да не може да ги спои. Пушти ме да излезам од книгава. И затоа, почнувајќи од тогаш, постојат добри вештерки и лоши вештерки. Интересно, може ли Варичела да се ослободи од нејзиниот затвор? Само ако некој е доволно глупав да ја употреби книгата со магии за некоја лична и себична цел. Тето, кога ќе пораснам, дали ќе бидам добра или лоша вештерка? Па се надевам, ќе бидеш најдобрата добра вештерка што постои. А сега ќе испечам колачи со жаби. Јас кога ќе научам како да правам магии? Сакам да бидам моќна како Варичела. О, не грижи се, Брус. Никогаш нема да те повредам тебе. Ти си мојот лилјак. Абигејл, колку пати треба да ти кажам? Најсилната магија не доаѓа од стапчето. Туку од срцето. Го знам тоа. Муа. Гарфилд, ако мислиш дека сам ќе ја изедеш целата пица, многу грешиш. Не грешам. Оди, сакаш да фаќаш стапче? Оди, фати го, момче! Знам, знам. Дури и после три сезони сѐ уште паѓа на истата финта. Оди! Оди! Гарфилд, ако Оди не дојде до вечера, можеби ќе треба да изедеш и неговата половина од пицата. О, претпоставувам би можел. Не, така не е фер. Нема да ја послужам вечерата додека Оди не седне на маса. Присилен сум напорно да работам за една пица. Не дека пицата не вреди да се помачиш. Јас сум најмоќната вештарка во целото кралство. Јас сум. The choice for me is what to be. I have to choose my fate. A good and trusted witch, but maybe I should switch. For years I've always understood that bad is not as good. It's tempting to be devious instead of just as previous. To use my magic to destroy is something that I could enjoy. I could be someone to be cheered, or someone who was feared. So which will I be? The choice is up to me. Брус, врати се! Не сакав да те исплашам. Ќе ме казнат ако отидам на училиште без мојот миленик. Абигейл, каква е таа врева? Веднаш доаѓам, тето. Зиг, заг, зуг! Морам да го вратам Брус. Брус, те молам, те молам, врати се. Ќе ти дадам колачиња. Врати се овде, ти глупав лилјаку. Брус! Брус? О, не вреди, го нема. Леле, колку ли само ќе ме казнат? Освен ако... Зимба лобо дудоу! О, извини, погрешна магија. Бим бам бу! Ајде, Абигейл, го можеш тоа. Каде е тоа кученце? Оди! Мини, мани, мо! Внуката на госпоѓа Колдрон го претвори Оди во лилјак и го зема. Зошто ви го кажувам ова, па и вие видовте. О, совршено! Никој нема да ја забележи разликата. Мини, мани, мо! Оди! Абигейл, време да одиш на училиште. Доаѓам, тето. Ајде, скокни на метлата, душо, не смееме да губиме време. Госпоѓа Колдрон е вистинска вештарка? Требаше да го сфатам тоа во втората сезона. Само вистинска вештарка може да преживее цела епизода со Минерва и Друсила. Зошто не можам да ја најдам магијата за транспорт? Знам секаде. Невермор. А, ете го. Спулчикипија, Криптерисис, Раписферикс. сега запомни, слушај ја твојата братучетка Винона. Ќе ја слушам и ќе се обидам да бидам добра вештарка, тетка Естер. Чао! Оди, ова немаше да се случи ако не се обидев да ја изедам неговата половина. Книгата. Мора да откријам како да го вратам назад. Ауч! Одам да ги проверам колачите од жаби. Не се за тебе, Гаврану, ти ќе јадеш семки. Nevermore. Во оваа книга има илјадници магии. Како да ја најдам онаа што госпоѓа Колдрон ја употреби да ја прати внука и на училиште? Мислам дека магијата што ја бараш се наоѓа на страна 653. О, благодарам. Дали ти го кажа тоа? Nevermore. Да, се разбира, ти си Гавран, знаеш само да кажеш nevermore. А кој зборува? Една пријателка. Еве, да ти помогнам. Благодарам, која и да си. И што и да си. Па да видиме, овде вели патување во еден правец во училиштето за магии. Значи, тоа е тоа.